Со музика и танцов перформанс, денес учениците од Основното училиште „Видое Подгорец“ го одбележаа Денот на планетата Земја. Секоја година, овој ден се одбележува со најразлични активности, а годинава главна тема е борбата против пластиката под наслов „Планетата против пластика“. Целта е да се сврти вниманието на здравствените ризици предизвикани од загадувањето со пластика, но и на штетата што пластиката ја нанесува на животната средина. Денот на планетата Земја е глобален настан кој се организира ширум светот со различни активности. Темата на сите активности оваа година е под мотото „Планетата против пластиката“. Акцентот е ставен на заканата од пластиката врз животната средина, која ја чувствуваме сите ние по здравјето на луѓето и воопшто планетата, со цел и повик да се намали употребата на пластика, особено пластиката која е за една употреба. Во склоп со темата на овогодинешниот настан, ние подготвивме еден перформанс, каде преку музика, преку игра, па и глума, создадовме една вистинска приказна која повикува и раскажува за нечовечноста, за нашата негрижа кон планетата Земја, алармантната потреба да се соочиме со проблемот, повикуваме на граѓански активизам и секако, како што можевте да видите на крајот, она што го посакуваме е како учениците символично ја ослободија планетата од целиот пластичен отпад во кој беше затрупана. Како училиште ние постојано имаме некои активности со колегите на различни начини. Ова беше голем предизвик за нас. Сакавме да излеземе на улица, еден флешмоб, каде малку ќе го сопреме сообраќајот, можеби малку предизвикавме и нервоза кај учесниците. Благодарам до секторот за внатрешни работи за соработката и условите кои ни ги овозможија за да го изведеме истиот. Бенефитот од ваквите активности е голем, бидејќи со таквите активности наставниците ги подготвуваат овие млади генерации во иднина да бидат граѓани кои активно ќе се вклучени во граѓанскиот активизам, истакна Цицимова. Бенефитот од ваквите активности е доста голем. Како наставници сме свесни дека денешните ученици бараат друга форма на пристап и учество во секојдневните настани и актуелни теми. Во таа смисла ние подготвуваме млади генерации кои денес се само учесници, односно ученици во основните училишта, но веќе утре се граѓани активни, вклучени во граѓанскиот активизам, со право на глас, со право на став, со право на своја идеја да се борат за подобри животни услови во средината во која живеат. На денешниот настан учествуваа ученици од четврто и деветто одделение од Основното училиште „Видое Подгорец“ од Струмица и целта на ваквите настани е да се подигне свеста кај луѓето за заштита на животната средина и зачувување на планетата. Денот на планетата Земја ширум светот се одбележува со бројни акции, како што се собирање ѓубре, садење дрвја, протести за борба против климатските промени, едукативни работилници.